повеќе да зборуваме и да ја дигнеме свеста помеѓу граѓаните, да знаат, сега доаѓаат локални избори, октомври, каде што ќе се избираат градоначалници и советници, па граѓаните нека знаат кои се ДПМН, кои се СДС, кој е ДУИ и така натаму, овие сите нивни коалициони партнери, дека добро не му мислат на Македонија. Друга работа е што ова влада направи договор со Унгарија на милијарда евра, од кои 500 милиони веќе се префрлени, 250 милиони ќе одат за општините, се даваат овие пари на неспособни градоначалници, советници, општини кои што кубурат и поточно повеќето од овие градоначалници и советници погрешно, лошо, неквалитетно ги водат овие општини, некои од нив и ги плачкаат општините, како што имаме случаеви. Значи, денес гледаме што ни се случува, а другите 250 милиони евра ќе се даваат на бизниси, се разбира, тоа се бизниси блиски до власта, и замислите, кредито е земен со 3,50 интерес, а овие пари, 250 милиони, ќе им се дават на бизнисите за